никаква тајна и во владата знаат дека јас немам скоро никаква комуникација со министерот Ланчевски. Досега сме се виделе два пати, еднаш лани во април пред подкомитетот во Брисел и сега пред 3 недели, 4 во случајот што го зборувате со телевизиите. Меѓутоа тогаш бев на состанок кај него не по негова покана, туку по покана од премиерот Спасовски. Така да апсолутно владата во оваа активност нема не е. Логика да комуницирате интензивно. Па има логика да комуницира, меѓутоа тој од првиот момент одлучи така и тоа е негова одлука.